Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Вие не сте член на Сдруженијето на судиите, дали заради тоа имате сосема поинаков став? Апсолутно не. Јас бев долги години член на Сдруженијето на судии, а уште повеќе и во два мандати бев и член, а еднаш и заменик председател на Управниот совет на Сдруженијето на судии. Меѓутоа, заради се она што се случуваше во судството, а Сдруженијето на судии молчеше, никогаш не се јави со никаква реакција, јас одлучив да со своја изјава истапам од Сдруженијето на судии. Што значи моето мислење и мојот став околу намалувањето на платите апсолутно нема никаква врска со моето членување или нечленувањето во Сдруженијето на судии. Тоа е моје лично мислење, сметам дека во ситуација кога државата се наоѓа во воменна состојба и тоа втори месец и не знаеме каква ќе биде нашата економска ситуација откако ќе заврши овој вирус, коронавирус, сметам дека ние судиите требаше да бидеме пример и да ја прифатиме таа одлука, уредбата на владата, а уште повеќе може би и самите предходно требаше да реагираме и да самите кажеме дека се откажуваме од дел од платата. Има еден малициозен коментар, вели, зошто Кацарска не ги одби додатоците околу 200.000 колку беа што ги избоксува Сдруженијето на судијето пред некоја година? Видете, и околу тие додатоци голем дел од судиите поднесува тужби. Јас не поднесав тужба. Јас сум една од редките судии која што не поднесе тужба и не ја тужев државата за да ми ги исплати тие надоместоци. Што значи коментарот не е соодветен и не, тие надоместоци беа исплатени, не целосно, беа исплатени со спогодби и може би некаде околу третина од она што следуваше на судиите ни беше исплатено и беа исплатени не во ситуација кога имаше коронавирус. А бидете сигурни дека ако тоа се случуваше во таква ситуација при ваква пандемија, бидете сигурни дека и од тоа ќе се откаже. Или ви е пријатно како судика долги години, или е пријатно фелата да си има образ, постојано се зборува дека сте најкорумпирани, најмала, најситна доверба во сите, најмала доверба, најниска во сите истражувања имаат судиите, судството. Зошто е тоа така? Дали вие како фела цело време давате повод за тоа и баш вие гајле, или влеговте во еден таков имидж кој што тешко може да се испере? Па ме прашавте дали ми е непријатно и токму така ќе го почнам одговорот со вашите зборови. Да, непријатно ми е што сето ова се зборува за судството. Се чувствувам непријатно секогаш кога ќе се зборува за корупцијата во судството и ако толку многу се зборува за корупцијата, најверојатно таа постои во нашите редови. Велам најверојатно, затоа што, како што кажавте, јас сум судија со долгогодишно искуство и секогаш одлучувам врз основа на докази и факти. Во ситуацијава немам доказ дека некои судии се корумпирани, но сепак се сомневам, односно предпоставувам дека има судии кои што навистина се корумпирани. Добро, се знаете меѓу себе, вие се гледа или не го покажуваат тоа, го кријат? Стилот на живота што го спомена Малиновски, тоа што го имаат како имот, што го покажуваат? Ние се знаеме меѓу себе. И со огледа јас бев судија уште во времето на социализмот, од далечната 1986 година, кога во тогашниот Обштински суд Скопје 1, бројот на судиите беше 40, ние точно се знаевме кои сме, што сме и какви сме. Може би тогаш се сомневавме за некои незаконити деанија кај еден судија и ние, верувајте, просто бегавме од тој судија, ни беше страф некој да не не види со него. Затоа што постоеше сомнеш, токму заради тој начин на живење, високиот стил на живење. Со тек на време, тоа се зголеми. Се повеќе има сомнеш за многу поголем број на судии и ги гледаме кој како живее и така натаму. Јасно е,
odnosno znajeme kada odime na godišnji odmor, koji sudija kada odi na zimovanje, na skijanje po evropskite skapi skijački centri i tako natamo. Tako da nije se somnevame povtorno, kje rečem ne možem da tvrdam, bidejki nemam dokaza nikogo, no del od nas sudijite se somnevame за наши колеги дека незаконито постапуваат во своите предмети. Добро, ова со скијачки центри веќе може ќе ги избегнуваат барем, додека трае со корона тоа. Да, може би заради короната ќе ги избегнуваат, но ќе продолжат и понатаму откако ќе заврши пандемијата. Што се знае, не е толку лесно да се докаже. Тогаш наредно прашање што се наметнува е кој е вашиот став за потеклото на имотот, ветингот, еве има методологија антикорупцијска веќе подготвува, проблемот е со периодите што треба да се испитуваат. Како е вашето мислење како судија? Па јас сум дала повеќе пати изјава дека силно го поддржувам ветингот, меѓутоа еве слушаме меѓународната заедница е против ветинг. И кога веќе не може тоа да се спроведе, силен поддржуваш сум и за проверка на имотот. И еве апелирам јавно до владата и до сите надлежни институции да направат се што е во нивна моќ да помогнат на антикорупцијската комисија за да може да ја спроведе таа постапка. Сметам дека е крајно време да се спроведе на постапка за да се утврди нашиот имот. Но и друг пат сум кажала, не само имотот кој што гласи на наше име, него и имотот на семејството на судиите. И тоа поширокото семејство, не само децата, него и сестра, брат и така натаму. Ве прашам околу платата. Висината на платата е порасна во судството со оглед на актуелните економски состојби е повеќе од пристојна. Меѓутоа СЈО покажа дека и платата, висината на платата не мора да биде решени. Апсолутно. Апсолутно тоа. И токму затоа јас имав и таква изјава дадено. Слушам дека во таа иницијатива што е покрената до Уставниот суд се зборува меѓу останатото дека платата е битна и заради нашата независност. Па поставувам прашање, дали сме ние независни само со плата од 1000 евра? И овие два месеци кога ќе земаме минимална плата, значи ли дека нема да бидеме независни? А впрочем се согласувам дека платата е, не е она основното што нас не прави да бидеме чесни или не. Може некој да зема и 5000 евра плата, повторно да му биде и тоа малку и повторно да биде корумпиран. Или како што го слушнавме Саше Димовски на почетокот, судија постапува против законито, прима мито од 5000 денари срамно. Зарем до тие 5000 денари му стало на судијата за да го истера месецот? Мислам, тоа е навистина нешто за што кога се зборува, верувате, се срамам. И жално, жално е за граѓаните на нашата држава што има такви судии меѓу нас. Дали сте имали вие таква комуникација, некоја непристојна понуда во досегашната ваша кариера? Абсолутно не. О, посредник некој... Апсолутно не, и тоа категорично го тврдам. Знаете што, и тие што даваат мито знаат кому да го дадат. Аха, не се кажуваат и они... за да завршат работа. Многу добро не познава јавноста. Граѓаните многу добро знаат кој судија каков е. Без оглед дали некој е веќе осуден, неосуден, дали за некого се води или не се води постапка, граѓаните многу добро ја знаат нашата работа. Само да ја прашам, како мала држава, сите се знаеме. Да. Како да се спречат тие емотивни настапи кај судиите, роднински, па и на тој прогледај му затоа што ми е близок. И ви имавте една таква ситуација со семејството Камчи и близкоста со нив. Дали, кое решение? Да ве стават во карантина, ве тој е познат збор сега, посебни населби, па да немате комуникација со обичниот свет за да избегнете влијание по
emotivna, pristrasna linija, rodninska, pa i koruptivna na kraju? Znate što, povtorno ću kažem, sve zavisi od sami od sudija, od njegova ta ličnost, njegovi od karakter. Možete vi da go stavite u 24 časoven karantin, to što je koruptive. Ke najdi način kako da je ostvari celta. Znači nema potreba niti da bideme vo posebnoj naselbi, niti da bideme vo staveni vo karantin. Da me prašam okolo solidarnosti. Zboruваме za politička solidarnost. Ima li sudijska solidarnost koja treba za nekoj sudija da ne mi go pravi to što možem, a jas da ti go pravam tebe. Znači, da se čuvate kako fela, kako esnav. I zar li to i malku presudi ima? Ne bi trebalo da postoji solidarnost togaš koga sudijata ti go prekrši zakonot. Naprotiv, smetam дека судијата треба да биде казнецо многу, многу повисока казна отколку друг граѓанин за некое исто, слично или исто кривично дело. Како може судији разрешени, обвинители, не се добри за судији, а стануваат адвокати, добри се за адвокати? Или тоа не може да се ограничи? Па според Уставот не може да се ограничи, сите ги уживаат истите права. Во ниједен закон не е ограничено дека разрешен судија не може да биде адвокат, но сепак сметам дека, како што каже и колегата Малиновски, сметам дека тој што бил лош судија, ќе биде и лош адвокат. Сакам да ја прашам и за короната. Како ги поминувате овие денови? Вие сте имале судење. Веќе имаме пример, мислам, во Кавадаци го споменав на неф, на онлайн судење. Според вас, што ќе се случува? Ке се променат многу работи, дали ќе треба посебни судници, посебни влезови, посебен пристап? Па не би можела сега однапред да зборувам што ќе се случува откако ќе помине пандемијата. Јас сум по природа човек оптимист. Се надевам дека брзо нашата држава ќе се справи со оваа криза. Инаку во нашиот суд има неколку поголеми судници за среќа и ние можеме да ги судиме оние предмети што се одитен карактер, тоа се притворските предмети. Јас веќе имав едно судење со двајца обвинети, донесов пресуда, пресудата е изготвена и немаше никаков проблем. А освен тоа и судот постојано се дезинфицира, имаме средства и за нас кои што сами ги обезбедуваме, а секако и од страна на судот се обезбедуваат маски и ракавици, така да сега за сега нема проблем за тие предмети. Меѓутоа, сите предмети секако дека не би можеле да ги судиме дури ни во нашиот суд. Да, Малиновски спомени дека голем број се закочени веќе и ќе треба да се ќе се трупаат уште повеќе. За жал тоа е така и за жал оваа година ќе се завршат очигледно многу помал број на предмети отколку изминатите години. Има едно прашање од слушател. Каде пишува во кој учебник по право без утврдена штета да се суди, да му се суди, да се носи пресуда за личност? Мисли за тенк, така господин. Да, јасно ми е. Па не само на вашиот слушател, него на многу граѓани не им е јасна таа постапка околу тој предмет. Во тој предмет не се судеше на обвинетите заради набавката на Мерцедесот, ниту за високата сума која што е платена за Мерцедесот. Таму се водеше постапка, воделе постапка во Министерството за внатрешни работи за јавна набавка. Прекршени се одредбите од Законот за јавна набавка, каде што беше фаворизиран еден економски оператор. А во таква ситуација воопшто не е битна штетата. Односно, ирелевантно е дали е постигна, дали е настапила штета или не. И за Брејвик, прашањето за тероризам. Брејвик убил над 80 луѓе, осуден 21 година, а кај нас беше споменат Јук за тоа што е држал раката во џеп 14 години затвор. Знаете, секој кај нас може да коментира судска одлука без да ги има доказите. Како судија можам да кажам дека до последен момент, додека не завршиме и со завршните зборови, не може да се каже каква ќе биде пресудата, бидејќи треба се ценат сите факти,
сите докази кои што ги има во предметот. Предметот за 27 април е навистина предмет кој што не би сакала да се повтори во Република Северна Македонија. Жално е што сето тоа се случи, жално е што имаше напад во законодавниот дом. Во јавноста преку медиумите гледаше снимки од само можеби 5 до 10 минути. Ние со часови и со часови гледавме снимки на она што се случуваше внатре во собранието. Нападнати се пратеници, новинари, полициски службеници. Јас само да ве прашам за крај, дали ќе промени нешто начинот на избор на суди, која се договоравме, ми рековте, немаше порано шанси од стручен соработник да стане судија во апелација. Имаше некој ред, принцип на кариера, се внимаваше на стаж, на време? Да, апсолутно. Тогаш се бираа судии во повисоки судови, кои што беа навистина докажани судии, судии со добри резултати, судии со интегритет. Може би пред десетина години започна да се случува нешто навистина недозволиво во судството и може би од тогаш почна и уште повеќе да паѓа рейтингот на судството. Се бираа стручни соработници за судии во апелационен суд, се бираа судии со по 2-3 години судиски стаж во прва степен во апелација, судии од со неколку години директно во Врховен суд. Многу суди во Врховен суд немаат ни ден судиско искуство. Па гледавме понатаму како судија кој што никогаш не бил, например, кривичар во Врховен суд, се ставаше во совет, во кривичен совет и така натаму. Мислам дека, односно очекувам и искрено се надевам дека конечно овој состав на судскиот совет ќе има доглед да почне сериозно да се занимава со тоа кого бираат во повисоките судови. Да не зборувам и за Уставен суд, например. Ама тоа е веќе друга. За сите судови зборувам, иако не е тоа дел од редовното судство, зборувам за секаде. Јас секогаш велам, исклучиво треба се бираат професионалци, луѓе со кои што се докажани, луѓе кои што имаат интегритет, кои што се чесни во својата работа. На тој начин можеме да почнеме да го враќаме угледот на судството. Инаку треба многу-многу работа за да целосно се врати угледот на судството. Јас ви благодарам, Добрила Кацарска, чувајте се. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.